I dobar den ili dobro večer, ne znam koja točno go slušate podcastov. Nikako mnogo mi je drago što posle prethodnata sogovorничка Драгана, која што е социјално ангажирана режисерка, денес имам личност што буквално професија е со човековите права и фасинантно е како првпат ја сретнав на интернет на некоја дискусија каде што се блуеше нака буквално трансфобија, толку учтиво и внимателно објаснуваше што прилично бев изненаден, дури и јас како особа што имам трансгендер другари и другарки, никогаш не сум размислувал до тој степен на отвореност и навистина многу ми изненади тоа и така ја застадив, па после тоа да откриам дека е председателка на човекови права на Либерално-демократска партија, прилично cool е тоа, у Македонија you don't meet cool people in politics often. И прекрасно беше се тоа, сега дека пред некој ден објави дека е избрана за председавач на Советодавниот комитет за млади при Советот за Европа. И тоа беше нека ептен хайлайт, викам, леле, добре ова, као паметни луѓе се внесуваат кај што треба. Почитувани слушатели на Celebrate Life подкастот, со мене е Андреја Гриновска, која што е Скопје, меѓутоа е во Лондон сега, my favorite city in the city of the world. Андреја, добар ден. Ти благодарам што си дел од Celebrate Life подкастот. Се надевам дека добро те најавив, ако нешто сгреши, прости ми. Не сгреши, супер ме најави, Горан, и фала ти многу што ме покани, ти кажав, имам огромна љубов за подкасти. Така, стварно ми е чест да сум. Ако започнам денот со подкаст денес. Е, супер. Значи, твојот бекграунд е политички прилично кул. Младите луѓе у Македонија и не се инволвираат политички, сите бегаат од политиката, што ја мислам дека е многу погрешен проблем. Ако едни двигатели на едно општество се младите луѓе и така како треба, мислам да се инволвираат во политики. Политики е сега што нашето општество е поставено така да создава следбеници, а не прогресивни луѓе, друга тема која што нема да зборувам сел моментот. Кажи ми, човековите права, некако цел живот се присутни на твојата тема или пак превише емпатија те доведе за да почнеш да се занимаваш со ова? Добро прашање. Човековите права. Не би рекла дека, во никој случај не би се декларирала како експерт по човекови права. Мислам, не, да, да. Струка. Да, сум психолог, што значи дека и друго денешно време која работам, ја усекам таа дупка некоја во експертиза која што би сакала да имам. Меѓутоа, во право си, кога велиш дека се работи за на начин на кој што го имам градено, имам градено својата кариера, стигнав до степен кај што верувам дека имам развиено многу висока емпатија за различни социјални аспекти и имам многу страст за наоѓање начини на соработка за како да се решат исти, да. И значи оваа платформа во Либерално-демократската партија е доста револуционерна по природа според мене. Да, да. Заради тоа што, како што кажат ти, значи не се случува баш често во Македонија политичка партија толку активно да работи на оваа тема, а меѓутоа и на страна на тоа се работи за платформа која што мојата идеја е да представува платформа за соработка помеѓу невладиниот сектор и политичката партија, ел така? Апсолутно, невладиниот сектор и како треба да е продолжена рака на политичките партии и на све останатата. Меѓутоа, навистина тешко оди, значи се гледа колку довербата помеѓу невладиниот сектор и политичката партија е целосно разрушена, значи скоро и да не постои, каде што невладините организации се плашат дека ќе бидат искористени од партиите, партиите не знаат секогаш како да ги вклучат невладините во својата работа. И ова е еден начин на кој што сакам ја да покажам дека заедно можеме да направиме повеќе, ка нема потреба веќе да трошиме толку време и напор да се критикуваме едни со други, кога на крајот на денот повеќето од нас го сакаме истото. И тоа мислам дека е таа фрустрација која што луѓето имаат околу политика, оној момент на трошење на енергија, на бројење
колку пати изгрешил противникот, на се трошење енергија на дизајнирање иницијативи што ќе го што ќе не однесат напред. И тоа ме фрустрирало секогаш во Македонија. Така да, да наме кога еден начин на мој придонес кон решавање на тоа. Да, на пример, многу ми се допадна твојата тојот момент на изјавување give a voice to the voiceless. И навистина ме трогна сето тоа и навистина браво за тој момент и за твоето размислување како да им се помогне на луѓето кои што и реално и немаат ни доверба најчесто во политичките системи, поготоа маргинализираните групи, затоа што нели цел живот некој ги шутка, ги дискриминира на одреден начин, па и добар начин е ова да се почне од некаде. Фантастично е што, ете, конечно, може би добивме и некоја европска перспектива, што мене навистина ми е драго. Кажи ми нешто повише за позицијава нова, што е... За Совет на Европа, така? Да, Советот на Европа. Да. Пошто и тоа е прилично супер. Мислам дека прв пат се случува и тоа, или не, или грешам. Да, значи тоа е многу интересно, има повеќе преклапање на различни позиции, така ќе пробам да ти објаснам како функционира. Значи јас кога се преселив во Лондон, пред 3,5 години се преселив тука пошто партнерот мој живееше тука. И најдов работа во Интернационалната федерација на млади либерали. Значи тоа е глобално движење каде што невладини и политички подмладоци со слични размислувања околу слободата, либерализмот и слично, се групирани и работат заедно на глобално ниво. И јас успеав да добивам позиција да работам како извршен директор. И од тука, уствари, се роди мојата љубов малце повеќе кон политика, кон нека политички идеологии, кај што почнав да размислувам колко е, уствари, комплексна политиката и колко да. Е лесно да се тоа изгледа едноставно. И знаеш, и која критикуваш е многу лесно, да, стари, да си да, во заштитена позиција, во безбедна позиција. Да, абсолютно. И знаеш, да, накако една цела плетора на можности ми се отвори, бахме, вау, тука има толку многу за работа, а јас доаѓам од таа школа каде што знаеш, држи се ти да невладени, пошто политичките партии и политика секогаш што они со задни намери, таму немаш чисти луѓе, и знаеш, си изнервирам, си викам, добро бе, луѓе, значи ние сме спремни да даваме менеджирање на државава на луѓе кои што не се компетентни, пошто на компетентните не сакаа да влезат заради тоа што сметаа дека нема шанси ништо да промена. Тоа ми е, знаеш, многу дефетистички некоја перспектива, кај што више, знаеш, победена е битката и сега нема, сите ќе седиме и ќе чекаме да има што се случи. И тоа беше мојот драйв као, не, знаеш, ја ќе ги земам парите у мој раце. И почнам да работам со Интернационалната федерација на млади либерали, тука ти кажам се роди тој таа моја љубов. И од таму го упознав и Емил Кириас, кој што во исто време беше генерален секретар на Либералната Интернационална федерација, меѓутоа на не за млади. Значи да сите политички партии, беше многу чудно заради тоа што работевме во иста канцеларија во Лондон, па ќе да бушме македонци, па ќе во иста позиција, само различни организации. Инако не го познавам, Емил сум го слушнал само како име, вака не знам што работи точно, така да супер што го спомнуваш ова, ќе може би да го викнам кој соговорник на некој подкаст. Препорачувам. Супер. Она, уствари, пред да го сретнам, бев многу скептична ја околу македонска политика и мислам дека благодарение на него сватив дека, пошто наш мојата пасија е многу во интернационални односи, значи мојата страст. И никогаш не ме влечела многу национална политика, меѓутоа овие две играат танго обично, значи не можеш да само да работиш интернационални односи без да си запознаеш што се случува национално. Значи Емил ми ја роди таа љубов и почнав да се враќам полека од тоа некоја интернационална перспектива која што изградив национално и да видам како можам да го искористам што се контакти и сето знаење што имам на собрано да го вратам во Македонија, затоа што мојот активистички дух се роди во времето на револуцијата, значи шарена револуција, пленум, бе многу активна и таа борба, некоја борбен дух и што знам. Па види, да, пленумот беше хайлайт на целото тоа случување и желбата за некаква промена, така да... И направи, знаеш, беше
многу као бум се случи од нигде никаде, многу јако влезе и дека многу луѓе створи надеж дека, да. Знаеш, дека тука сме и дека некој од нас се грижат и ке даат се од себе да... Да, живејќи во тотална агонија каде што бевме, тоа и такако беше потребно. Знам дека мене многу... ме измотивира скроз. Да, ама и многу квалитетни луѓе пред се излегува тој пленум и јас се надевам дека ќе ги гледаме почесто во јавноста. Јас, искрено. Да, и значи сега да ме приказната од таму, бидејќи мој интерес беше и Европски платформи за соработка, значи Европскиот младински форум и Совет на Европа. И почнав да се да ги замолив те што ми беа во управен одбор во Интернационална федерација за мои либерали, дали може да ме назначат како external representative на некој начин, значи да ги представувам во сите овие платформи, на нив им се допаѓаше идејата. Така почела градам од профилот Совет на Европа, се поактивно. И после двегодишно учество и придонес во комитетот за млади, значи од време 2018-2019, во 2019 бе се изгласана пак како член и рано 2020, кога удираше пандемијата јако, онлайн изгласа и за заседавач. Што беше, знаеш, много тажно од една страна, заради тоа што го чекав моментот 2.5 години, многу сакав да требаше да бидаме во Страсбург, беше цела церемонија, беше настан, многу работи да испланирани. Една страна бе многу тажна заради тоа што, знаеш, нема да се случи, али од друга страна сватив дека е на некој начин, мислам, не е благослов, тоа е погрешен спор, али многу добра можност ми се отвори да во време на пандемијава имам позиција која што можам да влијам. И посебно периоди која, знаеш, која се не да е најпотребно. Да пробав на тоа да се фокусирам и сега сме кај што сме. И сум многу срекна, в принцип, да имам оваа платформа и овој глас и да успеам да ги покажам на кога луѓе во што верувам. Да, и навистина е многу битно и луѓето кои што работат за Македонија да го пренесуваат тоа. Ако предходно бевме некоја чудна зона, мислам дека сега има барем некој позитивен одзив за нас тука. Знаеш, и интересно е што многу е фино кога луѓето ке се оцелат од тука, почнуваат да фрлаат со камења и тана ко земјата, али фантастично е што ја повеќето луѓе што ги познавам што живеат надвор, прават многу за земјава од надвор, што навистина е многу битно. Некој може би ќе го истатирува као национализам, али реално треба... Патриотизам, јас би рекла. Треба да сме свесни и реално да помагаме таму кај што живееме. Јас сум клучно критичен према местото каде што живеам, али да, лесно е да не си критичен кога немаш ставови. Нешто, кога многу е лесно никој да зборува од позиција дека аве само мрчато вие и т.н. Никој не сваќа што значи тоа конструктивно незадоволство и колку е битно тоа да постои за да некаде стигнем и да се движиме во некој интересна насока. Некој моментов ја читам now we have your attention, the new politics of the people на Jack Shankar, пошто си у UK, ке ти се свија многу книгава. Ја препорачувам и сега што мислиш за денешната политика? Каде се движи политикава? Гледам дека прилично зима замав и зелениве движење из Европа. Бегристов беше последен шок. И тоа, каков е твојот став околу New Politics? Гледам дека се појавуваат и некои нови движења, прогресивни, млади. Некако иду и у нова насока. Европа има и нови луѓе. Лично интересно време политичко, можам да кажам. Иначе, јас сум уметник, али имам многу политички освестени луѓе околу мене, многу сум благодарен околу тоа и можам да разговарам со различни ставови, а при тоа да не се скарам со сите тие ставови. И многу ми е интересно вака да слушам за каде би се движела политикава у периодов. Тоа е супер позиција да бидеш. Иначе, бетниците се имаат исто според мене многу голема улога во обштеството и секојаш ми... Ну, мислам, следам уметност, септен, одам по галерија, мислам дека
платформата која што уметниците имаат за подигање на тие општествено политичко социјални аспекти е неспоредлива со останатите така. Да, и они се репрезент на творите. Да. И они се репрезент на едно општество, да, ако политиката е таа што ни помага на нас луѓето, уметноста исто така има свој некаков удар. Да. Е, сега назад на твоето прашање, доста интересно, има неколку гледишта, не би тврдала дали едно е точно или не е точно. Не, мислам, не мора да е точно, да. Став, а и мора да го смениме тој момент дека ако некој да размислува различно, дека е непријател, така да така, не постои. Така, и едно демократско општество се развива кога сите би имале можност да го кажуваме собствениот став. Да. И уште повеќе да имаме храброст да смениме мислење кога ќе видиме дека не сме во право. Да, е тоа е фантастично, да, кога ќе се мртнеме од суетата собствена, тогаш можеме да дискутираме за промена на размислување, да. Значи вака, убав вовед му даде и мислам дека има две перспективи тука. Една е интергенерацијска борба, значи на некој начин, значи тоа онаки што го велиш, established politics, значи како било постојано посебно после Втора светска војна некој поредок, и млада политика, значи што прават младиве сега и како оние реформираат целосно политичката арена на некој начин. И од друга страна има уште еден клеш, а тоа е ideological clash. Значи мислам дека па гледано после Втора светска војна, многу често знаме да поделиме политиката на лево и на десно. Значи лево со една идеологија, десно со една идеологија. Јас секогаш сум ги гледала либералите негде во средина, како она ти што го кажа, дај да ги чуеме сите мислења да видиме што има највише смисла. Strong opinions held loosely. И меѓутоа што се случува денеска, прво младите сметам дека апсолутно нема прво не гледаат никаков бенефит од вклучување во политичка партија, освен она што го кажа, значи во денешно време се креираат бенефити често и се гледа како агенција за вработување, че на моментот на идеолошка страст многу ретко е присутен кај луѓе кои што се вклучуваат во политички партии во денешно време. Нормално секоја чест на исклучоци, оние луѓе кои што јас сум од полена докажува дека има исклучоци на тоа, и тоа генералниот тренд кој што гледам последни години за проба е за жал тој. Меѓутоа тоа не значи дека младите луѓе не се вклучени политички воопшто. Значи тие се поактивни од било која генерација претходна, ако ме прашаш мене, меѓутоа си креираат свој платформ. Значи многу интересно користам секогаш пример кога зборувам на оваа тема. Тоа е на пример еден инфлуенсер, ева да го искористиме како што зборуваат зборот. Значи една девојка која што слуша во Лондон една панел дискусија има инфлуенсер за шминка, значи промовира органска етички увезана шминка и со тоа има собрано многу следбеници на својот профил, некој не знам како кажуваше 10.000 може и поише, веќе може и да беше во двоцифрените јарки. И правеше како споредба, значи вели окей, ми имаш мене, значи јас имам свој профил каде што промовирам шминка, и имаш навладена организација исто со Инстаграм профил која што си тера своја работа, така. И сега невладината организација сака да го измери јавното мислење потребна тематика кај младите луѓе. На пример, они пуштаат прашам, така ме има јавно мислење, вика, јас можам исто да го направам при мен на профил, вика, генерално моите следбеници се млади, и ни демонстрираше, вика, постави прашање што младите мислат за политиката во денешно време, и неизините одговори беа поверодостојни во оние на невладината. Значи, сакам да кажам дека невладините организации ќе мора да почнат да се отвараат за нови видови и политички партии, за нови видови на влијание. Значи, не мислам дека се работи за тоа дека треба да ги форсираме сите да следат традиционални форми на учество, него треба да видиме кои се новите платформи, каде што посебно по младите луѓе, Generation Z, кај што се собираат, кај што влијаат, зашто не доаѓаат воопшто во политички партии, оке, како можеме тогаш политичкото да го однесеме таму. Да, така да, all in all, тоа го гледам као
тие се две некои аспекти кои што се од мој интерес и ги истражувам, значи како постарите комуницираат од помладите генерации политички и таа лево-десно дивизија која што веќе не според мене не постои, не опусти отворено врсти затворено очество. Да, прилично се минува обштеството на секој ден и се минува и на лошо и на добро. Од една страна, згрозен сум од сајбербулинг и како тој хейт спич иде све онлайн. А од друга страна, па и гледам како прогресивни луѓе па заземаат страна и се борат со сето тоа. Интересни времења, морам да признам. Тоа нема никогаш да го снема. Значи, омразата секогаш ќе постои. Ама наше, ако сме тука, да можеме да барем малце да ги убедиме луѓето дека постои нешто поразлично нив, па дури и да се соочат со сета тоа. Вика, твојата мисла вика, regardless of whoever they are, can feel full their potential. И навистина мислам така. Да. Така да, и далеко е тоа дека младината е маргинализирана или дека е апатична или дека не е интересирана. Ништо ја не го делам тој став. Може би, јас сум у кругот на луѓе кај што има млади и прогресивни луѓе на сето тоа, али како гледам и многу интересни појави последниве години, пошто ја реално растав у едно друго време и денеска е све тоа отворено. Како е ситуација у Лондон деновиве, пошто знам дека Лондон, ја барем која бев 24 сати таму, локдаунов, дали го трансформираше градот комплетно? Па интересно се, јас може и малце покритички ќе влезам во сето тоа тука. Многу интересно да си индивидуа како мене, кога што доаѓа од пост-авторитарно општество, каде што сме доени во некоја фаза да се сомневаме и да критикуваме се што ќе предвиди од нашата влада. Значи, немаме доверба во институциите, немаме доверба во политичките партии, во владата. Значи, се што излегува како мерка, го преиспитуваме стопати. Знам, пошто и работа во Националниот младински совет на Македонија некоја време. Значи, добро, комплетно си, да. Да, го преиспитуваме, го предизвикуваме цело време. Тука има малце една различна динамика, каде што и што мене ми се допаја на некој начин, каде што општеството е толку силно, значи се работи за индивидуи кои што се освестени, кои што сакаат да придонесат, кои што се работливи, кои што волонтираат, кои што знаеш, што владата сама како себе, без разлика кој ќе дое на власт, многу малку се осеќа разлика. Затоа што општеството движи државата, не ја движи власта. Да. И тоа е она што јас сакам да достигнам во Македонија. Значи, тоа да не е да кажам дека тука се е совршено, апсолутно. Да, не, апсолутно. Не постои идеално општество, нели? Да. Да, и не ни треба. Значи, не ни да. Треба утопија. Не се движиме кон тоа. Да. Таа една компонента што многу сакам да донесам во Македонија и да работам на истата. И меѓутоа, од друга страна па, заради тоа што работите се поставени на начин на кој што се поставени, има многу висока доверба во се она што владата и институциите го прават. Значи, општеството е силно, владата е релевантна, меѓутоа не круцијална за движењето на државата и довербата помеѓу двете е многу силна и висока. И тука имаше на почеток кога сите држави влегуваа во целосни карантини, Британија реши да го прави на herd immunity, значи да заплива имунитет. И кај што велеа, окей, значи има некои пресметки кај што сметаме дека следиците од целосно прекинување на економијата ќе бидат по devastating него што ќе биде вирусот за сите нас, така да сметаме дека треба продолжиме. Малте на оно што се случува во Шведска. И за мене првпат дека мене на работа гледа дека првпат се роди она овој сомнеш, знаеш, значи секогаш кога кажала владата, сме се биле као окей, секогаш права да нас се што е на вистина за наше добро, така да нема потреба да предизвикуваме, меѓутоа за првпат беше као може би оваа мерка и не е на вистина она што е најдобро за сите нас, затоа што NHS, значи здравствениот систем тука нема капацитет да се справи со високи наливи на случаи.
Mm-hmm. Значи дека индиректно ни велеа продолжете со животот како што сте, значи сте како што е окей. Ако се разболите, не доаѓајте на доктор, седете дома, лечете се, јавете се на доктор само ако е нај страшно, значи ако сте пред смрт. Што в принцип доста страшен момент да бидеш, да живееш во едно такво обстојство, пошто ти вели, ако се разболиш, you're more or less оставен си на себе, тен ако тргне лошо, јави се кај имаш што може да направи за тебе. И јас знам дека зборах тука со мојата шефица, иначе што тука работам за британците во Кисове. И рекла, значи, кај ја доаѓам од држава кај што в принцип редко и верувам на владата. И вика, ми се случува едно дежа вука што за прв пат теа тука стварно не верувам дека Америка што да не е добра за сите нас. Јас само отидов и реков, ја волонтерски ќе се само изолирам затоа што не сметам дека е Америка правилна и не сакам да сум дел од движење кое што ги експонира на ризик на старите. Да. Ти реков, ако не треба да излегувам, нема да излегувам. Имаме работа кај што можам да работам од дома, разбирам на бизнеси кој што мора да се надворци нешто да излегуваат. Меѓутоа, ние можеме да го направиме ово и не сакам зашто не го правиме. И беше првиот конфликт и тоа траеше една недела, каде што осеќав дека целата невладена организација не се осеќаше удобно со мерките. Меѓутоа, заради нивната култура не знае што да направи, не знае како да се позиционира. И баш фонтам дека еден ден пред да се појави, да се најави целосниот карантин, ние како невладена решивме, окей, ќе се повлечиме и ќе работиме дома. И тоа прв пат, значи тоа civil disobedience, они тоа го вика. Значи баш беше за ниф онака, ние сме активисти, протестираме против владата, само да што решивме да работиме дома. Така да, почна лошо, меѓутоа сега се враќа малце во нормала и мислам дека пробувам да направам на кетчап на се она што го пропуштив, поради тоа што бил да се некои крајни инфекции. Ама во право си, значи мислам јас излегувам еднаш неделно и стварно е најчудниот момент е да нема коли на мене. Да. Не сум го видела во Лондон без коли и да не е гласен. Да. И точаси да нема, ништо да нема. Да, и точаси. И знаеш, они се многу интересни пошто као нација и дури кога излегуваме во парк, например, кога имам да изрежвам или нешто, значи стварно луѓе вака чекаат, во кјошките чекаат, нема да се мрзнат додека ти не пройдеш, само да се осигураат дека тие 2 метри се обезбедени. Што значи од една страна дека ни тие силни рестриктивни мерки не се потребни тука, зашто више општеството ги зема и ги магнифицира, ше више се на наредно ниво. Да, Македонија прилично, да ти кажам, свесно изреагира во ситуацијава. Јас сум дома 3 март и повеќето луѓе што ги знам околу мене са дома. Исто така многу долг период, али прилично ние добро се справуваме до моментиве. И самиот момент на кажување уште стар дечки држете растојани и се останато, така да за Скопје можам да кажам и вака и другиве градови, као до сега добро тераме, се надевам дека луѓето ќе ги почитуваат мерките и понатаму. И да, беше проблем еден викенд, ама после тоа ни дозволија да шетаме кучиња, така да окей сме со се до сега. Имам проблем со слободата на движење, али ајде сега да не зборувам за тоа и све останато. Али да, интересно е да се спушна за Лондон, поготоа каде што 24 сати, ништо не заспива таму. Има многу солидарност, може би тоа граше. Со малите бизнеси, знаеш, гледаш дека, мислам, ја гледам целана луѓе со кои што се дружам, никој не оди во големи супермаркети да купува. Луѓе ќе they're gonna go out of their way да се осигура дека бизнисите кои што постојано биле у контакт или ги користеле, дека им исплаќаат, на пример имаше движење едно, плати му на твојот фризер како да идеш на фризер без разлика што не е. Тоа треба да се потегне кај нас овде, затоа што реално сите сме на ризик, нормално. Па знаеш, во Македонија сега сите чекаме да ги видиме мерките од владата, а нема ни едно движење грасот кој што вика, дави ме ние што може да направиме да ги зачуваме. Да, може би. Да се склопиме, дека чекаме. Да, например, се родија некои мали иницијативи, например, LGBT движењево направи супорт група и нешто моментиве на самоизолација и го прават тоа ептене добро. Види вака, дигнаа некој подкаст за коронава исто.
Еве, ја почнав подкаст да правам цртам на темава, така да, веројатно, знаеш, има, има, се слагам. Има, не, има, малку е, да, али тоа се оние baby steps. Например, фондација Отворено обштество додели, не знам таму, колку пакети на загрозени групи. Знаеш, да, емпатијата треба да, да биде уште поголема и да се разбуди овакви моменти. Да не зборам да, како... И да не чекаме. И да не да, чекаме, да. Да. Да, да се охрабриме дека ние можеме да, дури ако е мала промената, значи mm. Сад сорено там, се, види, се оно што ти пречи глобално, национално, да. Види како може да смениш локално. Апсолутно, е, е да. Не знам колко и да звучи клише, али промената започна на самите нас, реално, така да не е не, нешо, тоа што не треба ни да не плаши. Андреа, многу, многу убави мисли, ти благодарам што ги пренесе. Многу ми е драго што ете, така имаме една млада прогресивна политичарка во етарот на Celebrate Life подкастот. Дали нешто требаше да те прашам за поравив? Мислам дека предавме прилично многу теми. И очекувам следно да видам фотка од Сити Хол. Затоа иначе сум бил у Сити Хол и прекрасна е зградата. Значи, неверојатно. Предобра е зградата. А и супер градоначалник ја ме сеја, така да, добра. Да, и ја бев на претходниот градоначалник кој беше таму. А, е, да, и он беше добар, е? Да, па као градоначалник, да, ама Садик некако многу ми се допаѓа, ептен ми е кул и какви кампањи да, работаат и колку се open mind и све останато. Лондон is open, не за джаба е кампањата толку многу видлива. Да, он баш за време и на Брекзит го многу превзема као некоја своја иницијатива кој што рече, ќе се кедам се од себе да се диференцирам од ова што пред Британија као Британија и да го извадим на Лондон, тоа е стварно се. Да, тоа беше многу интересно, да. Али, например, Лондон за мене беше соочување со целиот мој живот, знаеш, со сите инфлуенси, со таа индивидуалност што сум се борел цел живот за себе да ја постигнам. Лондон беше само facing индивидуалите, така да веројатно затоа и градоначалникот е таков, затоа што луѓето се научени таму и да се индивидуалци и да не се плашат, пошто тука ако имаш различен став, веднаш си критикуван. Така да тоа вае да го прави Лондон is open, веројатно тоа така го прави. А, да, заборив. Мислам дека Лондон е можеби пример за позитивната страна на индивидуалност. Апсолутно, значи, и мултикултурата, да не забораваме и мултикултурализмот е нешто што го движи исто Лондон, затоа што на улица се сретнуваш со 50 различни култури у секунда и тоа е добро. И многу интересно како секој си донел дел од себе и тоа го прави Лондон магичен. Да не збориме за музиката и за облеката и за све останато, затоа што тоа уште пет дена можеме да го збориме. Ај малце, да те заборив да те прашам за нова форма на дискриминација што се појавуваат помеѓу маргинализирани групи. Например, радикални феминистки втора година или трета го напаѓаат Pride викендот, не, парадата Pride го напаѓаат у Лондон и имаат проблем со трансгендери. И што мислиш за овие форми каде што дискриминирани групи напаѓаат дискриминирани групи? Знам дека не е правилно, него кој е твојот став, зошто тоа се случува? Као од позиција на супериорност или не знам шо? Па вака, може би почнала да зборам на таа тема, за тоа што ја кажам, нека според мене, сите оние кои што работат на социјална инклузија, на еднаквост помеѓу маргинализирани групи и слично, мора да тргнуваат од перспектива на емпатија. Значи, според мене нема друг начин да се работи на оваа тема и секаков друг начин на работење на оваа тема може да резултира во она ситнење на отпорот на некој начин, ако што го викам, значи внатрешни дискриминации помеѓу движења.
Зашто се случува? Пази, не, според мене не е неочекувано и не е чудно и, исто, и треба против истото да се бориме на исто начин ако што се бориме генерално за социална инклузија. Ама кога работиш на оваа тема, обично луѓе кои што се наистина со страст изгледуваат математиката, значи, толку веруваат, толку се посетуваат, за нифова не е работа, за нифа на некој начин начин на живот, значи ти креираш свет кој што веруваш дека може да постои, може да биде подобро за сите. Е сега толку си убеден во тоа верување што доноси и ти си прошол мислата, меѓутоа ти се будиш секој ден и ја повторуваш истата реченица оворен оворен ген, значи оно кое што веруваш, тоа збориме која си адвокат, значи која пропагираш нешто, го повторуваш цело време и до еден степен си досадуваш сам на себе, си викаш добро како не ме разбираат веќе луѓе, знаеш, цело време се повторуваш и тоа измешано со емоции, измешано со погрешно разбрани, понекогаш пошто кога гледам се ова која избувнуваат вакви моменти внатре во движењето, најчесто се ради на доразбирање. Значи не се работи заради тоа што две групи сакаат различни нешта, буквално е на доразбирање. И буквално се работи понекогаш за онаа жед да сакаш да издебатираш со некој кој што те разбира, ако што не нужно се согласува со тебе. Меѓутоа, кога збориме за феминизам, кога збориме за LGBTQI инклузија и слично, многу често во македонското општество ќе се најдеш со луѓе кои што не те ни разбираат што збориш. Значи не едноставно тие аспекти не им се јасни ни, што е уште една причина поради мене поради која што внатре во движењето има раздор. Е сега, до негде тоа може да биде здраво. Значи како што споредме си ти, она предизвикување на ставови, давање на друга перспектива, колку и таа да личи грешно и слично, обично се насочени кон зајакнување на движењата. Што така што јас секогаш ги она слобода на движење, дури колку и да звучи мислењето не конструктивно или непрактично, само ќе кажи го, да, таа перспектива заради тоа што тоа на некој начин тоа е мислењето на сите оние кои што не се согласуваат со нас. Тие се тие некои аспекти кои што ќе ваат. Значи тие не засилуваш нашето движење со тоа што ни го даваш тој фидбек. Значи тоа е супер. Е тоа станува токсично и проблематично кога се носи на другата фаза, тоест кога се мисли дека еве сега овие две движења се во клеш со one another, а во принцип најчесто не се. Така да се уште the empathetic side of me likes to believe дека и овие внатрешни раздори се последица на страст и на желба за подобрување, а не се последица на сакање да се раздори или да се прекина со работката помеѓу овие движења воопшто. Андреа, ти си супер, браво. Се надевам дека ќе се појават и други вакви луѓе у брзо време, како тебе, со вакви размислување. И ти си супер, Горан. Хвала ти многу. Баш ти е драго да си на збори. Ти благодарам. Можеме да снимаме. Сигурно е уште една епизода ќе снимаме во блиски дни, на која ќе ти почне позицијава малце повише да работиш. И свеста на тоа, дечки, ова беше Андреа и девојки, и Day and Z and свеста на тоа, и публика која што не слуша. Ова беше Андреа Угриновска, млада, перспективна политичарка, ако смеам да те кажам политичарка или... Може, политичарка, активистка, пријателка. Да. Заследете на социјал медија, Андреа Угриновска е на Facebook, барем ја таму се следиме, не знам дали има друг социјал медија. Веројатно во блиски дни на ќе отвори свој пејдж, па ќе можеме повеќе информации да добиваме за нејзината работа. Денеска уживајте си го викендот дома, веројатно паблишинг ќе направам на епизодава или денеска или утре. Не знам која ќе биде точно. Многу на турбо влегов снимање подкасти, али што да правам кога имаме тен интересни соговорници цело време, па и никам да ми стои тоа. Као, мислам дека треба однака, ако можам сега периодов да снимам ден за ден, зашо не ги поблишувам ден за ден? Okay. Андреа, навистина ти благодарам и фала ти многу за позитивните мисли што ги сподели со нас, колку и да positive thinking знае да биде over toxic на моменти. Овој случај не беше, него беше прилично прогресивно сето тоа и како ти размислуваш у моментов. Млади луѓе, трудете се да живеете во подобра средина, тоа е мојата порака. Андреа, што би сакала да ни порачаш за крај?
Give voice to the voiceless whenever you can. Е, тоа е супер. Останете добри. Фала ти многу. Фала ти и тебе, а вие што не слушавте на Celebrate Life подкастот, ова беше седмата епизода. Уште сме во себе изолација и сакајте се, немојте да бидете строги према себе. Гушкајте си ги домашните, да ова ќе повторувам секој епизода, пошто си ветив на тоа. Посебно, пробајте да го разберете тоа што може би ве нервира, ако се судрите со нешто такво и живајте во слободното време. До слушање! Поздрав, чао!